Од поколение на поколение па се до денес, адетите како што е редот се пренесуваат низ вековите во Прилеп, каде празникот Тримир обстојува. Прилепското здружение Преродба ги негува традициите и обичаите како и овој женски празник, во една весела тримирска атмосфера. Со богата посна трпеза, овошје боза со некој интересен специјалитет, направен од вредните раце на жените од ова здружение, а сето тоа збогатено со женско друштво и муабети од сите страни. Адетите за Тримир се пренесувале од баба на мајка, од мајка на керка, велат од здружението, а Менче Пеоска со гордост раскажува за подготовката на можеби најважниот сегмент од овој женски празник. Пченицата со конопнизарна. Како некогаш се подготвувала, а како сега? По старите мајка ми, баба ми, свекрва ми, киснетме од вечер пченицата, црна беше, и са бајлето ќе изцедиме, ќе истолчиме. Во тепси ја сушевме, и другиот ден ќе издуваме да се онади, ќе истолчиме лушпите да падна, да нема лушпа. А сега ние помодерно, пченицава е бела, е вариме. Конопните зрна ги толчевме порано, во дибец имаше. Сега во соковницине ги сомелуваме и млака водата, да му туриш вода врела, се попарува омодрува. И тоа е најлесно и брзо. Се прави цела фамилија да биде заситена со благо, со благослов. Пченицата била прва. Ако некогаш за Тримир се работело, плетело и везело, денеска главно на муабетите им нема крај, а и на дружбата со песна, како што тоа го прави здружението Преродба. Прилепските домајкинки порачуваат љубов, среќа и берикет на младите како и успех во нивниот живот. Тримир го слават православните христијани, вели Илка Илиоска, во чест на големиот великденски празник. А во чест на празникот се држат пости за здравје, за да се испости телото. А како што вели таа, овој празник е да се научат младите, мажените, дека треба да ја одржуваат традицијата, па и тие да ги викаат нивните керки на гости. Православните христијани си го празнуваат Тримирот во чест на големиот великденски празник. Во чест на празникот се држи, се започнува постот од поклади од прочка. Првите три дена луѓето си држат, кој што сака да си го издржи постот, три дена не јадат, нити вода пијат, нити леп јадат, и во средата са бајлето си одат да си земат водичка од Богојавлење, свештеникот му дава во црквата, и послем, тој што си држел Тримир, си поканува гости, си прави постна трпеза, и на трпезата си ги поканува близките, кој што сака. И сега, јас години наназад си ги држам овие традиција, овај обичај, си постам, си го држам Тримирот. Исто од мајка ми, од мојата баба, Тримирот, си го држаја и тие. И сега, за овај Тримир се покануваат ќерките, кои се омажени во текот на оваа година. Тие се покануваат за подобро се запознаат семејствата, да бидат близки, да се научи ќерката како се почитува семејството во куќата каде што е поидена таму. Мајката од невестата прво си ја поканува свекрвата, а свекрвата па си ги поканува незините близки, золви, јатрви, што си има тие најблиски, да си ги донеси на гости кај мајката од невестата. Мајката од невестата си го спрема поснијата трпеза, во која има прво пченица, гравче, сарма, каравајче, баклава и сите многу посни работи. На гости што идат поканетите, за невестата си носат поклон. Тие на ручекот си зборуваат за убави работи, поучни работи, невестата ја поучуваат дека е исто. Во куќата како што ќе појди таја, треба да ги почитува исто како незините што ги почитува, да ги почитува и родителите од момчето дека е исто и незината мајка и мајката од момчето е истото семејство. Ова е женски празник, затоа одат само жените и таму тие си прославуваат заедно, си муабедат. Е, тоа е за едно поштовање, да се поштоваат фамилите и роднините од момчето, затоа да се запознаат подобро семејствата. Младите може не го одржуваат, ама е вака, ние по старите кои ќе ги викнеме, па затоа да се научат и тие да ги викаат нивните ќерки, да остане како традиција во православието, да не се изгуби овај убав многу празник Тримир. Третиот ден по прочка е празник Тримир. Празник за среќата и љубовта на младите. Празник полн со обичаи, но и празник кој треба да се негува и одржува. За мир и слога во домот,
за спокојство кое секое семејство си го посакува.